не можу там перед поліцією. Чорнові вольтаки. Аку середарина. Гарин. Dobrovečer Gevgelija, dobrovečer hrabri Gevgeličani. Mnogo mi je tješ što su mogli večer vas o vas. Bravo! I što zajedno možeme da kažeme dosta je nova nenarodna vlast. Mojto obraćanje večer vam je započnom sredna misla. Може би некој ден и ги заборавиме зборовите на непријателот, ама секогаш ќе се сеќаваме на молчењето на пријателите. Затоа, сите оние кои се чувствувате како пријатели на Социјалдемократскиот сојуз, како пријатели на Сојузот за еднината, немојте повеќе да молчите, излезете меѓу народот и кажете силно доста, отпор на оваа ненародна власт. Гледајте ги вечерва по кој знае кој пат снимките од тој црн 24. декември, тој црн понеделник, уште еднаш не можам да поверувам што се случи во нашата држава. Не можам да поверувам што се случи во овој храм, така наречен на демократија, што власта го претвори во срам за демократијата. Нас не избркаа на улица. Таму, вела, таму ни било местото, точно, ние сме народни избраници и ќе бидеме на улица, ќе бидеме со народот, се додека оваа власт не се вратови, се додека не ни го врати она што ни го украде. Внатре во собрание остана нивните ДПМНЕ-овски пратеници, остана еден Цукер, кој вашиот сограјанин Цуклев, кој повеќе се грижеше за грчките коцкари, отколку за сиромаштијата во Гевгелија. Повеќе се грижат за нивните бизниси, за полнење на нивните джебови, отколку за гладка и сиромаштијата на народот. Изгласа буџет криминален, буџет кој со кој ќе се богати власта и фамилијата, ама буџет со кој се подлабоко му бркаат во джебот на граѓанинот. Граѓаните гладуваат, сиромаштијата царува во нашата држава, а тие се распрлаат со народните пари. Градат споменици, местат врби, прават етно села, македонските села пропаднаат. Ги крадат парите на земјоделците од субвенции, кратат работнички права и воопшто мака немаат. Каде ми ги им оди душата, како ќе се соочат со народот? Останаа во собрание да му гласаат обезбедување на нивниот пастир. Секоја вечер го кажува и овде ќе го повторам. На мене, на моите колеги и на вас, почитувани граѓани, не ни требаат обезбедувачи. Одиме со високо кренати глави, бидејќи ја зборуваме вистината. Ама овој кој бара обезбедување, треба да се соочи со народот. Ке му порачаме, обезбедувачите нема да го штитат од криминалот и од злоделата. Ке одговара, ништо нема да му заборавиме, но обезбедуваме од ова место. Ги слушам мереле рейтинг, ги слушам како граѓаните биле задоволни од оваа власт и како се сложувале со исфрлањето на противниците од опозицијата. Епа, почитуван голем преродбенику што го умре народот во својата преродба надградена и проширена. Ако толку си задоволен од своето владење, ако мислиш дека народот ќе го даде својот глас за тебе, ако мислиш дека можеш да владееш, ајде на избори, бараме избори, ама не било такви.
Ако на етапи избори ја освои власта, владе голем преробенику, тогаш владе и продолжи да го лажиш народот. Ама јас верувам и тврдам дека народот повеќе не му верува. Затоа му требаат обезбедувачи бидејки и тој самиот не верува во своите институции. Не верува во Јанкуловска, не верува во полицијата. Затоа пара тој сам да си ги избрал луѓето кои треба да го бранат. Еве толку си веруваат еден на друг. Од градовите ни направија енклави, места има само за нивните фамилии. Се грижат само за собствените џебови, за останатите кои не мислат како ни, се знае. Притисоци, уцени, закани, ќе ги повикуваат на работа и тогаш кога треба да бидат поборници на граѓанскиот парламент. Ке ни ја гасат струјата, ништо нема да не испрочи. Ние сме овде, ние сме заедно и ќе бидеме се додека ова ненародна власт не паде. Се додека не се слушне гласот на граѓанинот, ќе бидеме на улици, ќе бидеме постојано меѓу народот. Ги гледам за локалните избори, не бројат, не пребројуваат, се мислат, се вртат, во пола Македонија немаат кандидати за градоначалници. Овде во Гевгелија одбрале старо решение нивно. Ете толку е нивното решение. Ако е тоа нивното најдобро, тогаш и сам да се бори за градоначалник нема да добие во Гевгелија. Неговото семејство нема да глаша за тој човек. Овој град заслужува многу повеќе. Овој град го заслужува нашиот сопартиец, нашиот другар, мојот искрен пријател Саве Марачко. Овој град ќе победи и ќе оди напред само со кандидати со градоначалник како Саве Марачко. Да живее Гевгелија, да живее Република Македонија.